Ali, dva morova samo ide fina da na dva morova, znaš. Dva morova, ne. Dva morova, što ti ga znaš. Dva morova, da. Što? Na što da se palam? Ne, da se palam. Ja na mače to moje samo. Samo na mače to moje se palam ja. A? Ale jedi u majka da se, a mače što da prede? Ovo je, domorovska rabota se. Domorovska rabota, alo. Kaj si se hodila pa ti što domorovec za mojima majka, ne? To sve? Alo. Ale šefe, iskušen ti telefonu, što je rabota? A? Pa sada te barave, ta ra ra mi brava, te ra ra mrać. A? Evo, neka su gorno litiče. I što ti kažem, zvuku, kuka je misliš vojna je, nemamo nikada ovdje kada. Po pet komaša puka to znaš šta. A? Dobre da. A? Ne. Nemaj sada, sada gdje slušaj, sada, polega mate, e, sada, slušaj. Ne upajačaj da. Alo. Slušaj. Alo. O, Petar rekao, Petar rekao prodaj se, evo da. Zomorovska rabota je bio moj, a? Zomorovska rabota je bio moj gada, a? Pa će bile naša najdeva. Viško, anke, te, novo, daj si što, novo ne, zvak, to ne si tu kata. Ovdje, samo ovdje pazni na raboti, gledajte, osjeti Monte Carlo, ne sve Monte Carlo u život od... Ile, nosi, litiče, ovo ona. Tuka se sobra, nisi ova vojska je tuka, jedan pet je duši, pravi me ovdjeka fešta. Ajde, čao. Alo. E, kada će biti Martin? Znači, što je napravo pred 3 dana ove? Koji? Pa najmnogo što ga zbori me. Tapko to? A, ne. Što? Tamo navredile na njegova bliska ličnost negdje, kad na vrata sakala da vlese, ja navredile. I ovo je idenje so ekipa 20 duši. Vadenje cel персонал, vadenje vratarite, drobenje od kjutek, vrzuvanje sa lisici za drvoto pred klubot. Lili, kako bi je tako? Da. Ču zboriš bi ova, znaje niko iz ova? Prašanje na vreme koje se je raši. Lili. Da. I gofatil, ovaj našijov gofatil toj, tamo najglasen što bil vo navredite v ova, godnel u WC i go zdrobil. Znači, to je zdroben. Zdrobe kako? A ti je od volcite bile. Ti je što bile protivnički. Da. Da go znaješ ova, ke... I da mislim kako da se vadam. Da. Ko će me zapleskat. Da, včera mi kaže a mene. Ne, katastrofa. Ti se doznaješ o to, če on toliko vuge se involvira, nike se doznaješ. Da. Koja intelektualna struktura imamo, Ravos? Katastrofa, to je. Ajke te baram poslije. E, dobro, nije imamo i drug čovjek što se zanimaju su drugi Ravotin. Šverca, nafta, ovdje ka, od obezbedovanja to isto.
Е, тоа не знам. Не, уш... До таму ли паса? По школи носи цистерни нафта, па на место 3 тона, 5 тона, еден тон им носи, па му подпишуваат под присила дека примиле 3 тона. Се има. Мислам дека ова со пајаков е незначително. Не па заради тоа, за да не го зборат него за ситната работа, за сметка на некој што... Шо, да, да, да него изначува. Поздрав, чао. Да? Горде. Е, кажи. Што е тоа работава што се јавиле таму, а се пасивизирали овие дечки што работат со струга? Абе, овој идиотов утка, милион проблеми прави. ОПСЕ, амбасадори се јавуваат. Кој ти јави на тебе? Од ОПСЕ. Чекај бе, сега он си ја врши работата, што треба он да биде таму? Види, они го... Ма, шо и да прави, нека прави со усул. А што направам? Они кај, значи се, ја не сум го видела, свегаш не можам да речам... Абе, види се, они изработаја работата добро во Охрид, ја изработаја работата добро во Битола, ја изработаја работата добро во Велес. Е, сега на некој има не му се свиѓало што некој легитимирало. Па, тоа не овласен да легитимирало. Легитимирањето не е проблем. Наводно, два пати пријавуваат лице со таков опис како него и со неговиот ум, мислам дека 100% е така. Што е работа? Извадил оружје. На едниот у глава пиштол му вперил, сега ти кажам што пријавуваат. Не сум била до него да знам. Значи, шо и да прават, нека го прават со усу. Добро, видите ова како те. За да нема, за да не дојде до каша попада. Остави работата, јас ќе ги командувам, пошто се вале ги командувам, и не се секири ужива, секи биде уреду. Добро, затоа што ја една линија да ама, од друга страна се јава друг некој што се кажа. Сега му се јави на радникот и на него го му го кажа тоа. И па ја на него му се работала, ја ќе одговарам. Ја на него му се јавив, пошто мислев дека он ги прати, он викам малку, нека се. А они ги прати, затоа што му се јави Сашо Митевски му кажа така. Му се јави и на Сашо, му се јави и на радникот му се јави. Значи има сега воспоставена Битно е, значи, да има контрола. Тоа е има контрола, Драгано Дубока ги контролира таму, затоа што он гледа таму Сочи. Нити да, да, го знам, Драган, сериозен човек е. Да, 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 ама ја ти кажам што пренесуваат странци. Ви сега, знаеш, за толку сработена работа кој што треба, за една глупост да не ни стои дамка. Иначе, нека си работат увето. Нема за да не стои дамка, тама ни да изводи од тој што сгрешил, нема везе. Ама ти знаеш како ми пренесува мене? Како? Се јавил радникот и рекол да се пасивизираме. Не бе, па ти ја му се јавив, не, ја му се јавив на Љупчо, ама он веќе имаше зборено со нит. Значи, дур стигнамо до мене ова од ОПСЕ. Јас ти кажувам како е јавено. И сега, ако они добиле команда да се пасивизираат, значи, они се повлекуваат и готово. Што не сме да се реши. Зато ти викам, да да нема грешка, ќе си има една линија на раководење сега. Јас ја пред пола сад му се јавив на Љупчо. Му викам, Љупчо, шо правиш? Викам, бев да гласам. Абе да, че да ти ја докажам работа. Вика, бев да гласам, абе викам, што е оваа работа за струга, ми реагираат странци, бе ова, она. Викам, вака и вака, да не ти го прераскажувам случајот. Вика, ми реагира и мене, му се јавив на утка, а ја не кем да му се јавувам на него, зашо не кем ништо со него да имам, никаква допирна точка. Вика, ја му се јавив, им реков да се повлечат. Добро, викам... Кажи им да не се глупи. Епа, ете, кај тоа тасно, како да се повлечат, на школи си тоа да се повлечат. Па ке се повлечат, уја ќе не напунат. Па, тоа ти кажам, значи... Епа, зато се витам, да не доаѓа до вакви работи. Остави ја работата, ја координирам јас и ја координирам до крај и не се си ке. Викам, што си се јавил ти, да знаеш, има ваква и ваква реакција, тоа е тоа. Добро, окей, ајде, ја бршам работата. Ја да ме уте, па никој на утка не го вртам телефон. Има кој да му каже да си работи по прескот што треба. Сашо, да умрам, на утка не му дигам телефон. Не, не му дигам ја да го видам, него ни знам. Ама тој што ќе ги команда, ќе си го следи на него. Не, добро, Драган си е сериозен човек. Значи, Драган, ја му верувам, пошто го знам, озбилен човек е, возрасен, како да кажам. Ама, Драган, кога му се јави, па другиот директор, и знаеш како, само е куршлус. Па добро, или ако се јавиш ти као министр, само е куршлус. Не, бе, ја не се јави, ја само на Љупчо му се јави. Ја на Љупчо му се јавив, ама он веќе се јавил. Викам, добро, шом ти ја тераш работата, тера ја. А иначе, реално е ова, странци ве реагираат. Ја сега ќе му се јавам на нив лично таму и ќе ја више се јавив, сега ќе се јавам со уште една насока, во која што насока ќе ги содржи и оној ќе окој со тој што не за утка. Види, таму гледам у Струга и Пешевски нешто реагирал, има официјална пријава до нас,
Шо, ама ја сега... Јо нека вгаѓа, ама при сеќе му сеја, не очиве ми се. Ама не било, види се, изла, не била баш кошо треба реакцијата, пошо биле двајца наблюдувачи од ВМРО на избирачкото место. И? И па еден сме. За, како да ти кажа? Не било уредо од чива страна, од страна на Владо? Па од страна наша на ВМРО, еден требало да имаме, разбираш? Добро, и кој реагира? Дали Владо? И Владо си пријавил, си направиле нашиве записник и окей си е, покриено си е. Добро. Само сакам да ти кажам, не било голем скандал. Не добро. Е дека нешто некој го фатил на сила, па го па така пишал порака на премиерото. Премиерот ми ја препрати мене. И па а јас проверив, проверив, значи избирачкиот одбор реагирал, дека имамо двајца од ВМРО. Океј, добро. Ајде горе, така, да се слушаме, се јавува Сина Гостиве, треба се баптане со нив и со другиве. Ок, ајде, ајде, поздрав. Ајде, чао. Ја го имам пикиран она земиште, знаеш каде, спроти Бристол. Што остана, нели, на едниот кјош ставивме две-три згради кај што ја гражава. Добро. А на другиот не остана нестаено, ама ново ќе се буна станарите у пичко. А ова, са не знам за кого ви е таја, Слави ми ја покажа некни кеј, од Алпинена, кеј Алпинена, кеј библиотекава. Тој е убава локација, тај на подлога, ама не знам тај да не е голема. Од Алпине, на кај која библиотека? На кај маната, натаму. Од Алпине во проложение на Алпине, тука... Ке па таа е за радиодифузи. Аха, добро. Тоа е кај МОК, така? Е тоа тревниак од на МОК? Е, тука, да, да. Тоа е за радиодифузи. Само два ката таа да биде? Па 2000 квадрати, не знам колку ката ќе биде. Аха. Колку треба толку? На ни би требале 2000 квадрати. Баш тука голо е тоа и добро е таа локација ќе се затвори целосно. Да, ако е чиста, сега ќе видиме. Знам, беше ке Слави, ке мене почнавме да испитуваме. Да, уеду, за таа рачуна више Слави ситира, тоа и ќе биде тоа. Мене беше ми е сега ова, страх ми е дали да ризикувам едно спе гласа ке изгубиме тука у таа зграда, а? На градежна експанзија беше Слави ми дали. Да. Да, да, ве слушам за тоа. Зова спроти железничка, од лева страна, кога гледаш од ке стара железничка, од лева. Да, знам, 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 знам. Да ризикуваме или не, што викаш? Тука има едно парк, не знам тука, тој малиот паркинг. Ај провери тие чии гласачи се за секој случај. Ако се комуњари и вака и така да тираме. Само да се разбереме, ке што има сами на мини паркинг, така? Не бе некој спомени че има сега тоа. Да, да и паркинг, спомени че се паркинг, да. Едно како, малку како... Па нема паркингот, нема да го пипка мене. Ке го ставиме, само парчево. За мала зграда зборам тука. И не знам зашто. Ке најдеме некој вака како совет за радиодифузија, што имаат сами пари, како се вика тие да. Регулаторни и такви некои. Ке најдеме да се изгради една убава така барокна зграда. Да. Многу е дој на Чичкано там, ептен. Знам да ке на Чичкано, ама со грди изгради е на Чичкано, тоа ми е проблемот. Сакам да го разумам просторот. Ајде да испитам и имотно правна состојбата како е таму, да видиме... Испита имотно правно и види таму како да најдеме преку кого, како гласали у таа зграда. Е, ги имаме тие база податоци во центар. Провери го тоа, па другата не да ја ми, ако гласале за СЛ сама, кој ги ебе, и вака и така, ќе ги губиме, нема да гласат за нас, да терам. Градски дзид ти е... Не, не стаја тоа градски дзид. Не е градски дзид, не. Некако... Таа е една висока кула, да... Така малку на кјош поставена, знаеш? Много... Као некоја боја црвенкасто, кафјавкасто. Не знам, не, не, по местни комитети гледаме, не знам кој. Добро, ке испитам, знам точно кај. Ај види, оти, што знам дали у следниот мандат имаме ние после локалните избори, дали ќе имаме мнозинството? Тешко ќе питам. Колку гласа тука би изгубиме? Едно 100 гласа ќе изгубиме? Колку живеат? А? Не, знаете, дупот, и после му ги го забораваат, а нема да му градиме предизборни е таму. Ама, спротив нив ќе градиме? Спротив нив у септември почнуваме? Спротив нив да, ама нема да му градиме пред двортот. Да, ама Езетски не организира протести пред Обштина кога се носи дупот тие работи, знаеш како иде тоа? Ти ги собере станарите, ќе ни ги донесе пред Обштина. Па на Уставен, па вамо, па таму, сите работи ги пробаат. За да ја држат темата отворена. Ај, спитни го, па јави ми вторник среда. Важи. И за број на гласови, и за имот направно. Готово. Ајде, чао.
Абе, знаеш што ти се јавив јас тебе за тој еден што бил кај Љубе, му го заборев името сега. Тој што ми го кажа за прекршоци? Да. Тогаш? Еве, ќе ја бил на протестите за Љубе. И па супер, дај никако да го избркаме, оти ја не му дадов решение тогаш. Фактички он е нераспореден у моментов. Ја чекав, знаеш, да завршат изборите, да не има уше некој да покаже. Александар беше се така, Александар. Така некако Александар Панов ли така некако беше, знам кој е, тогаш одма го тргнав на страна решението. И чекав да завршат изборите за да види. Каде, кој знае каде? Супер, ќе му најдеме некое место. По-лошо да нема. Е па, ево на протестите јас очи го видов. Некоја аналитика у ПСР Чиново, за да нема полициски овластувања, да взима помала плата. Е, за так, или па шофер ке го ставам у возен парк. Е, така, така. Супер. Такво некое понижувачко место. Јас одма тога шофер да биде негде, не туку у МВР да биде, него негде да биде негде маргинално. Или аналитика у Арачиново, тоа може уште подобро. Так, такво некое, битно е сега ние да не... Шофер, знаеш, шофер ке може да вози, да искача вазду да взима, вако аналитика у Арачиново нема... Да, устари, поарно, ке треба да иде на работа. Да, ке треба да иде на работа. Ке го решиме, нема гајле за тоа, не... Тоа ми беше за другите работи, ке те попарам, јас... Сакам да дам систематизација, да ја подпишем и више стане историска. И па ја... А дека не беше до мене, ама... 10 пати ти кажам, викам, ај да не запинјам. Да, ама е, одгужу и така. Да, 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 добро се, аш он до тука не саса, нике ќе го решиме, нема проблем за тоа. Океј. Океј, важи, а за ова нема гајле. Ајде, тоа. Да не го забориш, ај. Не, не, не го заборам, тргнат ми уште од пред избори тој, сеја таман причи на повеќе поубаво место да му најдеме. Добро, ајде. Ајде, тоа. Ова Латас ќе губи мене, не ве ја ти кажам, да знаете ако е мртов, ја дека сум. Треба едно 10 на луѓе да се убијат бе од држава, за да биде како што треба. После ќе каже, не работел за служба српска. Како не работи? Му реков еднаш. Му реков, не може никого да разубедиме дека не работи за српска служба, пошто српска агенда тераш. Овдека. И тоа е. Да. Добар ден. Кажи. Ali, сега го читам овој Зоран Божинов. Може ли, кога ќе дојде, иако не го познам, треба ли негова согласност за посета? Освен ако не си му роднина. Не што се роднина. Надевам дека не си му. Не сум му роднина, а сам да го посетам тамо и во тој период малце да исключа на камерата. Шо ти направил се? Не, мене ништо, ама така, нервоза ме фаѓа. Какви глупости а, бе, той, пише, измишљотини. Абе, тој која будава е ненормална. Какви глупости, измишљотини, ја не знам... Вака... Ама ја мислам дека е болен човекот. Епа, баш дека е болен. Мислам, треба, знаеш, треба... умо болен, онака, сериозно. Не, и обавезно, обавезно овака у келија да е со циганче некој што има хомосексуални склоности. Обавезно, мислам, тоа да не збориме. Тешко го ведоје тој. Да. Пази, и уште се сили. Мисли, ова заебанција ние што го збориме. Кажи ми, до кај е постапката? Абе, има распишано меѓународна потерница и сега треба да го уапсат Срби. Ве сакам утре и на Дачиќе да му се јавам. Знаеш, а он се фали со Дачич, пријатели. Он се фали и знам дека се знаат, ама нема врска. Знаеш, институционално му е да барам, така. Али Канал 5, колку не знаат вака да... Нич, мислам, јак тоа изјава на како ја налепија, че ова од оп се збори нели за генерално случајот оценки. Да, да, да. Ја за девојчето... Да, а ако лепиш веќе залепи изја, тоа со девојчето би требало да иде во контекст на службенава белешка. И тие, да, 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 или нешто денек исто и во оној дел кај шо... Нели кај шо викаме, не бил на должност ова, она. И така некако да ја налепиш. Мада тоа со девојчето добро изгледа вака. Мада, не, не, супер. Мислам, е птене, она... И реков, цаци е дежурна во сабота, така да фино би било во сабота да се обидеме, или да до тогаш да и да говориме луѓево. Да, да, да. И добро, и тоа што рекоа, не е семејството во Густиварова, она, да. Тоа е окей. Ама, колку не знаат да го направат, значи, на толку зборење со Богатинова, преѓе ти која влезе кај мене нели на телефон, со неа зборев. Му се јави Финадзинго да видиме они шо ќе направат.
Да, да, тоа ќе да, заврши да, работа да, и полус ќе заврши работа. Цаци, ако го направи ефтен патетично. Не, не, Цаци е на вести. Некој ќе го направи патетично или му кажав ја и на... Добро, мална да го провери. Апсолутно не. Тука имаме соработка, не може... Няма и за денес. И за денес да си биде, да. Не, не, абе, ја им реков, сега, абе, нашиве се морони. Сам ја не можам се да им работам. Да речеме, ја им кажав училиштето на девојчето, тоа не е тајна и Шипоиве, ја знаат у која школа учела, Гоце Делчев, да почнат со прва реченица, да биде два дена малата... Да, де, не иде у школа, ова, она, па после тоа дека не можела да даде изјава травматизирана, па психолог некој да... Утре снимете вратата од нивниот стан, значи, изселени се. Да, да, да. Врата. Или да земат изјава од психолог, демек, што ќе значи ова за девојчево, ќе биде ли нормална, некои такви, знаеш. Така ли? Не, ако зборат у камера, се ќе покрие тоа. Пошто му кажав и на Далибор да им објасни дека изјави у камера ни треба, ќе си ги договориме со Сител. Дека Джандаров, не знам, бил јаким, грижлив, татко, чувствителен, имал само контрола. На девојчето никога... секој ден плачело, да. Сега не можеле да ја смират. Така и се враќале сликите. Така, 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 така. Драма, драма. Па психијатар некој. Ние филм Анджелина Джулики ја шиеме. Уше да чариме нешо, Чандар ше убил двајца. Не само што не кеме да изгубиме, него ќе да искочиме. Да, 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 од двајца убиени. Ама не, ке, реално те македонци се, нас не ни е дуи гласачко тело у тето во Бокудар. Да, да. Македонци ти се. А нема македонец што нема ти рече. Не, јас затоа и овој од Аусат кој ме праша, не му полемизирав само одбрана, да. Не само одбрана, за убиство е пријавата, а и си терам. Девојчето овој, оној, пошо... Да. Да, да, ама овакво, нас македонци не гласаат, а македонци прва реакција, ако така им треба, друг пут нека се замислат што прават. Да, да, да. Они важат за дивјаци, еве ви пичка и материна, последен пут пак карете. Пак изгледа дивјачки. Пак уше двајца. Сложувам се. Не беше нешто, мислам, не беше... Не беше спектакуларно, ама Телма е бејво. Да, ко Сител да направи објективен прилог за комуњарите. Сега имаат најава, нешто устило искршени прозори во Гостивар, ова, она. Кој, Телма? Па така, негде ко да прочитав. Да, закани навреди, искршени прозорци на протестот во Гостивар, надпо. Погоди, тоа ќе беше многу јако да се погодиш и некој новинар да зачукаат тие картели. Еј, па, супер ќе беше. Абе, сега јас на муабето, вие уште не ми ја доставивте систематизацијата од кај вас. Затоа што три пати му ја вратив на пони. Добро. Не, ми треба. Не, не, добро, окей, ако е до тебе. Ја викам, знаеш да не стуика и некој друг. До мене и овој Мирвето, овој заменикот ја бара, вика, ако може да ја видам се, не знам што бара, дали бара све комплет и ми е призимја. Абе, они многу почнаа да бараат. 5 години ги ја скивирам по таа работа, си кажа. Да, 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 многу почнаа да бараат. У специјална да виделе кое, кај тебе да виделе кое, ги гледам, а ептен така сака да... Ја да ти кажам... Не знам што ви ама на сила тера, тоа е најголемиот проблем. Абе, решение да... има, само неаме ние консензус национален. Иначе, решение одма се наоѓа. Ја сум за такво решение, да ти кажам искрено. Еднаш да расчистиме. Ајд со здравје. Јеве ја тоа. Ја да ти кажам исто на шиптариве за буџет за такви работи ништо не им давам материјали. Така да чисто да си знаеш. Нема што се они да гледаат на кого плаќаме, колку плаќаме. Нормално, да. Да, е, да. Се согласувам. Пошто ги гледам, знаеш, по другиве министерства, не знам да седнеме за проектите за ова, она нема што да седнуваме. Ќе седнеме, тие ќе видиме лични карти и возачки дозволи, не е проблем, ќе седнам јас за тоа со нифа, ама други работи не им давам бројки. Така е, се согласувам. Ока! Добро, Горде, у шест се гледаме. У шест се гледаме и тоа е тоа. Ока, ајде, чао, чао. Да?
Владко, што правиш? Добро бе, пишем наше ти. А ништо се шиптаристава се разна. Да ми мало преселено. Не. Добро. Друго? Па не знам ништо посебно. Па добро, пичай. А кога ќе се надржиш? Па имам еден состанок у 6, па после тоа ќе си дојдам. Да. Тој? Па не знам, ја имам работа. Котријата. Шиптариштава многу ме нервираат. Не ги третирајќи. Нема, како може да бидат бе толку глупи? Шо, тие од еден маскен го направија проблем не ја доваја. Шо очекаш? Од што направи проблем? Од маскен балон. А, да. Племе невидено. Па, деко соваризација на Македонија се случува од 2001 на вака. Да. Мајка. Добро тоа. Ајде. Ајде, чао. Чао. Нема со ни со живот. Нема како со живот. Да. Треба да... Да се расчисти еднаш да се кваш. Е, здравје. А? Нема здравје, тоа се стратешки прашања. Пушти ми ти за ова за да организирам од понеделник. Не е нешто. Ока, ајде со здравје. Чао. Се гледам. А војна да имаме? Абе, ние, ако е за да покажеме кој е посилен, за еден сат ги смачкаме. Uh-huh. Ама работата е да не покажуваме мускули сега.